Заврши стамбената неизвесност за 90 социјални семејства од Штип. Решенијата за идните станари веќе се готови и нивната валидност не може да им ја оспори никој. Поминати се сите правни процедури, онака како што налагаше и законот. Значи, имаше можност за жалба до Управен суд. Потоа повторно жалба на решението од првостепената постапка, имаше второстепена постапка до Управен суд и на крајот и антикорупцијската комисија даде зелено светло дека може конечно да се поделат становите. Ова значи и крај на стамбените проблеми кои на оние кои чекаа да се вселат, мира не им даваа цели две години. Иако беше пътешествие и голгота оваа помината цела година, беме под големи притисоци од газдите кај што седеме, дека кога ќе се иселиме, па решение сме добиле и сето тоа беше траума голема. Очите на добитниците сега им се свртени кон нивните идни домови, за чие уредување и нов живот плановите ги прават одамна. Моите деца веќе од септември месец се и префрлени у Димитар Влахов. Ние веќе соживуваме со оваа населба. Многу често ја посетуваме и очекувајќи ги нашите клучеви, ама дојде време. Клучевите на рака, новите станари на социјалната зграда ќе ги добијат наредната недела, пошто оваа зграда ќе ги добие своите први жители. Инаку, првично распределбата беше направена во ноември 2012 година и на стан тогаш се надеваа 160 семејства во ризик, што значи за секој стан имаше поблизу две апликации. Судскиот спор кој го покренаа незадоволните беше причина што вселувањето во зградата во Штип се одолжи. За разлика од Штип, во Берово распределбата и вселувањето поминаа многу побрзо.